Od videa što ćete go gledate, ke naučite kako da kreirate prašalnici, anketi za sprovedување на некое истражување. Од како сте се регистрирале на вашиот Gmail? Значи, од како сте го отвориле вашиот Gmail, доаѓате во десниот горе нагол, кликнувате на тие, еве уште една, значи куцките, се отвара вашиот Google Drive. Ова е мојот Drive. Одам на New, значи ќе започнам да креирам скрос нов документ. New, More, Google Forms. Значи, прашања. Почнувам од Show Progress Bar at the bottom of Form Pages. Only allow one response per person. Или еве нека не биде тоа селектирано овој пат. Untitled form. Рековме дека овој формулар или овој прашалник се вика Satisfaction Survey. Question. Е сега, овде е многу битно да ги ставаме бројките број 1. И првото прашање ќе го ископирам од листата на прашања кои што ми се веќе напишани. Значи, не внимавам кое прашање го бирам овој пат. Го ископирав прашањето со Ctrl-C и сега Ctrl-V, еве го прашањето. Во овој дел треба да биде одбрано Multiple Choice. Повеќе член избор, заради тоа што рековме дека имаме 6 опции. Опција 1, опција 2, значи се активираат 3, 4, 5, 6, се активираат само со кликнување на овој побледиот дел. И овдека беше Disagree very much. Овдека беше, јас ќе го ископирам Disagree. Ctrl-C. Moderately. Slightly. Малку се согласувам. Или малку не се согласувам. Овде ка сега имавме agree, slightly, agree, moderately и agree very much. Понатака, значи ова е задолжително, ова мора да биде чекирано кога сме завршиле со пишување на се, правиме дан. Е сега. За да не ги повторуваме овие multiple choice опциите, нели, изборот на опции за одговори. Јас можам да го направам ова duplicate. И тогаш ми се дуплира истото прашање колку пати сакам. Имаме 14 прашања, значи исто го можам да го дуплирам 14 пати. Јас нема да одам до крај сега, значи да погледнеме колку пати се гледа. Еднаш, е сега овдека, за да го модифицирам ова прашање, кликнувам, бројот море да биде ставен, 2, ја менувам содржината на второто прашање и одам понатака. Оно што не смеам да заборавам и јас е дека, еве ги останатите, значи истите се повторуваат. Show link to submit another response, publish and show a public link to form results.
Тоа не мора и на крајот треба да се испрати ова формулар. Е сега. Значи, ова е се како се уредуваат прашањата. Која тема да одбереме? Вака е обично црно-бело. Е сега ние можеме да одбереме некоја друга форма со кликнување на формите од другата страна, одбираме формата и еве формуларот како би изгледал онлайн, некаде, значи, на некоја интернет страница. Тоа е тоа. Откако ќе почнат да пристигнуваат одговорите, со кликнување на View Responses, ќе видиме овде как ќе биде забележано кој какви одговори давал. За другите детали, најверојатно ќе треба подоцна да се договориме. Тоа е се. Благодарам.